Холандскиот амбасадор Валтер Пломп се придружи на гласот на дипломатите кои сугерираат што побрзо формирање реформска влада во Македонија, која ќе се залага за владеење на правото. Холандската амбасада се надева дека новата влада ќе биде ориентирана кон реформи и владеење на правото. Од примарна важност е да се поддржи работата на специјалното јавно обвинителство, како и на другите важни судски сектори во Македонија. Евроамбасадорот Самуел Жбогар денеска изрази оптимизам за развојот на настаните во насока на решавање на политичката криза во земјава. Тој уште еднаш рече дека очекува наскоро да се соберат потребните 61 подпис за формирање влада. Вокабуларот за реформска влада го спомнуваат и од партиите СДСМ и ДУИ, кои се во преговори веќе десетина дена. За политичкиот аналитичар Башким Бакиу, реформите се приоритет при формирањето влада, иако не го крие сомневањето дека партиите тие кои беа дел од претходната власт ќе можат да ги спроведат. Мојата сугестија е или друга конфигурација без ВМРО за да се реализираат реформите околу специјалното јавно обвинителство, или проширена влада која би имала консензус околу решавањето на овие прашања кои се необходни за примена на реформите. Формирањето на, како што се нагласува, реформска влада, го спомна и еврокомесарот за проширување Јоханес Хан, кој на крајот од минатата недела престојуваше во Скопје.